Со кредит во износ од 1,1 милион евра по заемница од Светска банка, Обштина Кучани во следниот период ќе започне со реализација на проектот за реконструкција на 16 улици во градот. Станува збор за проект кој беше планиран уште пред 6 месеци, а сега влегува во финална фаза на својата изработка. Досега се договорени и одобрени за изградба вкупно 5 улици во градот, а до крајот на годината се очекува тендерската постапка да биде одобрена и распишана за сите 16. Постапката со сите во делот на документацијата е завршена и првата фаза е предадена до Светска банка. Веќе имаме одговори на 5 улици од тие што се 16. Забелешките од Светска банка ќе ги прифатиме, односно ќе бидат елаборирани во техничката документација и очекуваме до крајот на месец мај да ги комплетираме сите тие, за да може Светска банка да го распише тендерот за асфалтирање на тие улици. Изградбата на улиците се очекува да започне до крајот на годината, а ќе се реализира наеднаш, тоест кога тендерската постапка за сите улици ќе биде готова и одобрена.